Пратеникот на Дуи Илир Хасани во синоќешната емисија Клик Плюс информираше дека причината зошто тие одбила да го поддржат законот за прекршоци е недостатокот на гаранции за имплементација на употребата на албанскиот јазик. Според него ВМРО ДПМН нема дадено јавно ветување за почитување на јазичните права, додека комуникацијата што ја имале со министерот за внатрешни работи не понудила брзо решение за записниците и СМС пораките на албански јазик. Komunikuam në mënyrë direkte edhe të shofskin. Edhe I tham, kur do bëhet implementimi, respektivisht sinkronizimi, me që nuk kemi nevojë ne të ndrojmë në ligj, po ta respektojmë kushtetutën edhe ligjin për përdorimin e gjuhëve. Si pikë e parë, përgjigjja e tij është se në asnjë formë dhe në asnjë mënyrë nuk mund të fitojmë SMS-at në gjuhën shqipe. Dhe e dyta se proces verbalet nuk mund të bëhen në afat të shkurtë ashtu si po e kërkojmë ne. Пратеникот Халил Снопче ја критикуваше постапката на донесување на законите, нагласувајќи го недостатокот на јавна расправа и консултации со професионалци, експерти и универзитети. Според него законите се носат пребрзо, додека други приоритетни прашања се одолговлекуваат и се третираат бавно. А кеми бъде до një дебат публик për këtë çështje. A kemi pyetur profesionist dhe ekspert? A kemi pyetur universitetin thjesht për një diçka? Pra, populli nuk pyetet, as pak. Ne dëshojmë rrufeshëm të sjellim një ligj, a kemi shumë çështje tjera prioritare në këtë qytet, të cilët shkojnë me shpejtësi të breshkës, bile shkojnë pas. Независниот пратеник Илир Демири, кој гласаше за законот за прекршоци, истакна дека законот за употреба на јазиците задолжително предвидува употреба на албанскиот јазик на сите платформи и комуникации, вклучително и софтверите, телефоните и електронската пошта. Според него, ова е уставна норма што мора да се спроведе, а не почитувањето на законот ќе биде санкционирано. Për sa I përket ligjit për gjuhën. Ligjit për gjuhën. Ato janë softvere. Detyrimisht do përfshihet ajo ka vërejtje, detyrimisht gjuha shqipe duhet të përdoret. Nuk varet pe ministrit, ajo është normë kushtetuese. Duhet ta zbatoje. Si mund mos të zbatoje kushtetutën? Nuk e zbaton. Do e zbatoje, nëse nuk e zbaton do ketë sanksione. Пратениците од опозицијата оценуваат дека законот е донесен за да се наполни државниот буџет и да се испразнат џебовите на граѓаните.